Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Општина Газибаба води сметка за животната средина и за заштита на ерозивните подрачја на својата територија. Токму затоа денеска сме во Страсуници каде се реализира акцијата за пошумување во која се засадуваат 15.000 багреми. Ова место не е случајно одбрано. Според студијата за ерозијата која ја направивме како Општина со експертите од Шумарскиот факултет, Страшници заедно со населените места Раштак, Булашани, Црешево, Виниши и Брњевци спаѓаат во едно од најкритичните ерозивни подрачја во општината. Затоа заседуваме багрими кои лесно се сваќаат како дрвја и ја собираат водата од почвата и прават заштита за идните поголеми количества на вода од дождовите кои што може да бидат причина за ерозија на почвата, особено на вакви суводолици. Со ова во иднина ќе се спречи создавањето на елементарни промени на почвата од големи количества на вода, кои носат големи ерозивни наноси, кои предизвикуваат големи штети. Ова акција е од големо значење за овој регион, кој е суводолица и токму поради бесправната и дива сеча, која во последните 10 години има се поголем замав на Скопска Црна Гора. Од друга страна, овој регион беше неколку пати запален во летниот период, што значително го збогатуваме шумскиот фонд. Среќен сум што во оваа акција се вклучија претставителот на државата, министерот и министерствата од владата, спортисти, вработени во јавното предпријатие Национални шуми, вработените од јавното комунално предпријатие Газибаба 2007, понатаму акцијаши и други кои што дадува свој допринос за посигурна животна средина. Целта е да се спречи водената ерозија во овој регион и никогаш да не се дозволи да се повтори катастрофалната поројна поплава која се случи во август 2016 година, во која најзасегнати беа токму овие села во подножјето на Скопска Црна Гора. Во изминативе две години извршиме чистење на речните корита во Црешево, Виниче и Страшници, каде што се чистеа каскадните постави на каналите, се со цел да се ублажи големото количество на вода од овие предели, како и да се нанесе штета. Затоа со краткорочните мерки кои предвидуваат чистење на каналите и пошумување, како долгорочна мерка Општина Газибаба изработи нов основен проект за нов ободен канал кој што предвидува да ги собере сите речни корита и суводолици, почнувајќи од поредните реки кои што доаѓаат во аторот на селото Црешово, Виниче и Страшници и Брњевци, за да на крајот се влее во одводниот канал и не дозволи да се направи штета на инфраструктурата, домаќинствата, земјоделието и земјоделските производи и како што беше случајот во 2016 година по поплавите. Општина Газибаба и владата преземаат конкретни мерки за заштита на животната средина, но граѓаните мора да се вклучат во одржувањето на околината околу себе. Затоа што секој наш труд нема да се исплати доколку жителите и понатаму сечат дрвја кои ние ги садиме. Да ги полнат каналите кои ние ги чистиме и намерно да ги предизвикуваат пожарите само за своји цели. Колку повеќе ќе се вклучиме во чувањето и одржувањето на животната средина, толку повеќе ќе имаме. Од нас зависи.